Он го прави делото, он брат ми, ма брат ми го мама него пече спати со нож. Он го прави делото, дека слушај како го прават они убиството. Он го прави дека брат ми дошол до него, го оверил у стомак. Да. И рекол: "Умреме да сидеме." И значи нашиот мотив е убиство. Да. Куршум нема у него, куршум нема у земја, куршум нема у воздух, нигде нема куршум. Да, ама тој што тој што тоа се поби самиот себе си се, ме разбираш? Ја сега врати на мет, значи, треста појата да ми вештува малко збир. Светко упорно иде да го реши проблемот преку него и се осланја на него и на неговата визија. Јас му пружив поддршка од таа материјална, меѓутоа не можам да бидам слеп и да му кажам на Светко продолжи понатака, пошто имаме работа со човек, дефинитивно што не смееме да патиме работа. Дали се слагаш у тоа, кажи ми, так, или не се слагаш? Тоа сакам да те прашам. После овие муабети денеска, јас ти кажувам дека имаш работа со... Тоа што јас сакав на Христа да му речам... Дали ти ја осетиш у глава да сега повеше со забир или нема? Дали си добараш чарето на друг начин или нема? Кажи ми го, тоа ме интересира. Зашто да се дирам со мирна совест, јас горе, јас партувам. Не сакам да те мислам дека ќулета што повален проблем со забир. Све, јас сум тука, Кристијан. Ти не си, ја, исто сме, брат. Ние ова, брат, го дискутираме 3 месеци, секој ден му викам, бриќа од тафир. Сакам, Цветко, една работа, да ти според тебе, според твоје мислење, како што види, ти си цела работа, послушай го, брат, истото си на Христа, што еш позади тоа. Една работа, да ја знаеш. Послушај ме мене. Што сакам? Тоа што он взема од мене 5000 евра, од Кристијан взема 5000 евра. Абе, Шевалј кажа, Шевалј го викам на маса, го викнам. Го викна Шевалј, бе? Не е битно ме Шевалј. Ти не бе, да, го викна Шевалј, го меша Шевалј. Он го меша Шевалј? Да. Му викам, дојди вамо, бе, шеф. Шо? Иде Шевалј вамо. Кажи, бе, му викат, слушай, му викат, кој има со мене работа? Шевалј тука по ово, бе. Овај човек ово, ми ти ми давал пари. Ето ти кажам ја. Само да довршам, само да довршам, значи, да спатиш поентата. И сега, ги зема, не ги, неа даде изјавата. Значи, неа даде изјавата. И врташе шефа. Кике, извини само да довршам. Извини ти, брат, извини. Значи, како си да сега понава му работите? Пред 3 дена, 4. Он му се јавува на татко ми. И му ика да се видиме хитно. Иде татко ми кај него, му ика 3500 евра да ми дадеш, за некој некси да ставам. А јас со Кристијан го више почињаме да го анализираме.